Вистински чуда се можни, па и крадешком дадени признанија за успехот на северџаните и нивниот Преспански. Не е вон контекст, туку директно од устата на најголемите патриоти, кои тврдеа дека некои битки се засекогаш изгубени. Пред неколку месеци дојдоа моите братучеди од Грција. Викам, ние сега слободно збориме на македонски. У Солун ги гледав на интернет. Македонците више не ги фермаат Грците. Пеат македонски песни на плоштад, така, ора македонски. За разлика од овие тешко освоени победи за кои постојат јасни сведоштва, класната продолжува со своите школски активности кои нудат алтернативни научни сознанија во кои приматот го имаат неименувани и никаде проверливи извори. Кој ја направил првата атомска бомба во светот? Не знаеш, ни ја не знаев. Не е овој Опенхајмер? Бог да чува. Да. Жена научник руски. Првата атомска бомба. Жена, у време на Сталин. Можеби тој модел на управување толку станува модерен што иако никаде не постои ваков податок, според информациите со кои располагаат познавачите, трендот на мигрантски движења е комплетно променет. Истокот станува посакувана дестинација. Него ти виде ли дека 3200 Американци, не е шљакатори, него врвно школувани, образувани, подитно побараат азил у Русија, ние не сакаме да живееме у Америка. Додуше, оваа тенденција не го има окупирано нашиот локален размер, оти ние таму немаме јасни поддржувачи, за разлика од страната на Атлантикот, каде, барем како што се тврди, има влијателни фигури од Пентагон, кои само поради ова парче земја завршиле сургур. Многу тешко го повредија Мајкл Флин, затоа што интелигентен човек, не сакаа да го видат, да го навидат, овакви типови, као у Вашингтон што има. Една година у затвор го стави. Да. Затоа што ја бранеше Македонија. Е, сега па тие што биле должни да ја бранат Македонија, на кој лично таа им била Свети Климент, изгледа не биле на ниво на задачата. Сведоштвата, иако со лоша интерпретација на имињата, говорат дека поддршката била давана и покрај уверливата фактографија. Затоа мајка му Љупка, Бог да ја прости, викаше: „Мирке, баталете го од овој не бидува човек.“ Бранко, стани, мајка ти ова го. Се оптегнал као сом на кауч, мајка му вика: „Мирка, од него не бидува човек, не си трошите време на него.“ И на крајот, по најавите за повлекувањето на Мицковски во 2029, почнува да се врши влијание врз партиската база. Ти си видела ли послав министер за надворешни работи од осамостојување на Република Македонија од актуелниот? Од кој? Кој е нашиот актуелен? Тимчо Муцунски. Кој е тој, бе? Изгледа дека никој не е одовде или се живее во паралелни светови, штом класната ги знае сите дупки на планетата Земја, па и во Вселената, а нема поим кој е шефот на македонската дипломатија.